Поранешниот председател на Собранието на Република Македонија Стојан Андов рече дека стои зад се што напишал во неговата книга која ја брануваше јавноста, особено потврдењето дека организатори на атентатот на Киро Глигоров се поранешните функционери Бранко Црвенковски и Љубомир Фрчковски. Тој прво одби да каже што напишал во книгата, а прашан за колумната на Фрчковски за порталот Либертас во која тој му одговара за обвинувањата, Андов рече дека не чита негови колумни. Нек си читат книгата. Ако сакат да прочитат книгата и да дознаат, нека ја читат. Јас да одговарам на Мане, на Фрчко, тоа не дојде во обзир. Значи, они ве посочува како и вие да сте биле... Добро де, ете, во книгата ќе се види дали сум учествувал. Да, кој учествувал, кој не учествувал. Книга ја напиша, книга. Сега ја ќе се расправам со Мане. Или со Фрчко. Откако му прочитавме дел од колумната напишана од Фрчковски, Андов се премисли па рече дека Фрчковски како поранешен министер за внатрешни одговорен што не е расветлен на атентатот на поранешниот председател. Говорено се случи атентат. Ама немало никаков заговор, така? Чекај, чекај. Како без заговор е направен атентат? Случајно пукнала некоја гума таму. Без заговор не може да е. Вие мислите дека заговорот они го направиле? Што не го открил, ако не го направил? Не му е задача да го открие. Инаку Фрчковски во негов стил да новиве му одговори на Андов. Во време на атентатот на Киро, за тој травматичен момент за нацијата и сите нас, посебно оние кои беа блиску до него, Стојан беше скандалозна, невкусна драма. Него само го памтиме како влетувач во кабинетот и фотелјата на Киро. Следниот саат, после атентатот, кога сите бевме во шок и растрчани по болници и како разговара со Милошевиќ, а овој му нудал помош околу атентатот. Целата конструкција и злоупотреба со оваа травма за нацијата Стојан ја насочува на лични освети и импутирања сомнеш и конспирации. Во таа смисла, тоа е монструозен, безобзирен гест, независно каква амбиција стои за тоа, напиша Фрчковски.